pozdrav od Arena Tafili Vtorio Skopje, kada što voram kite na osmoto prvenstveno kolo od првата фудбалска лига на Македонија. Ке го проследиме над преварот помеѓу домашниот Работнички и ФК Напредок од Кичево. Но и Напредок покажува дека не е доеден во Скопје само да се брани. Да видиме Крсте Велковски ударот. Еве го Милован Петровиќ кон Муарем. Го има на десната страна. Убав удар и 1:0. 1:0, убав удар на Муарем од 35-40 метри. Го изненади Горан Пашовски и еве го сега Борче Маневски во шанса, сепак не ја прифати добро оваа топка за да излезе сам пред Пашовски. Удар на Тодоровски. Овој пат Пашовски е многу повнимателен и Борче Маневски. Убаво проигрување за Крсте Велковски. Удари 2:0. Одлична акција на Дарко Велковски и Крсте Велковски. Еве го Дарко Глишич. Се ослободи од двајца фудбалери на Работнички. Удар и одлична интервенција на Столе Димитриевски. Муарем. Убава топка за Тодоровски, саме пред Пашовски и Маневски. 3:0. Одлична акција која што почна од Муарем. Тодоровски излезе сам. Но Најдески, грешка на Најдески. Муарем сам пред голманот на Напредок и 4:0, каква бе тоа грешка на Најдески, му подари топка на 20 метри на Муарем. И имаат убедливо водство од 4:0 на овој натпревар. Еве уште една можност. Муарем кон Петровиќ. Маневски, еве шанса, удар, но Цветановски се обиде да го сопре Петровиќ, не успеа. Цветановски, удар и одлична интервенција на Столе Димитриевски. А Петрески, шефот на стручниот штаб на Работнички, убедлив триумф против Напредок, 4:0. Успеавте да ги вратите психолошки во игра фудбалерите по оние информации кои што пристигнаа.